Почитувани сограѓани, во општина Неготино продолжуваат градежните активности, кои имаат за цел подобрување на животот на нашите сограѓани. Во овој момент во тек се активностите за изградба на нов крак на фекална канализација во населеното место Тремник. Со изградба на овој крак на фекална канализација се обезбедува сите објекти кои се во непосредна близина на влезот на село Тремник, односно околу спортското игралиште, да бидат приклучени на фекалната канализација. Средства за изведба на овие активности се обезбедени од буџетот на општина Неготино за 2019 година. Важно да се напомене дека овие активности се претходни активности пред изведбата на асфалтирање на 1 километар од влезот на селото Тремник. Средства кои се обезбедени од Агенцијата за рурален развој. Асфалтирањето на улиците следи во периодот кој што претстои, односно веднаш по завршувањето на активностите околу изградбата на фекалната канализација. Ова е предизборно ветување на СДСМ и градоначалникот Делков, а деновиве сме сведоци и на негова реализација. СДСМ и локалната власт во општина Неготино се на прав пат и ќе продолжат во иднина да ги подобруваат условите за живот на своите сограѓани.